на Република Северна Македонија констатирам дека завршено второто читање по предлог на деловникот врз основа на член 161 став 1 од деловникот на собранието му предлагам третото читање на предлог на деловникот да се одржи на ова седница. Предлогот го ставам на гласање, ве повикувам да гласаме. Вкупно гласа 82 пратеници. За гласа 80 пратеници, против гласа 2 пратеници, воздржани нема. Констатирам дека е усвоен предлогот на ова седница да се одржи третото читање на предлог на деловникот врз основа на член 161 став 2 од деловникот на собранието. Ве известувам дека веднаш преминуваме на трето читање по предлог на деловникот. Преминуваме на гласање. Ве подсетувам дека согласно член 66 став 4 од Уставот на Република Северна Македонија деловникот на собранието на Република Северна Македонија се донесува со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Предлогот на деловникот во целина го ставам на гласање. Ве повикувам да гласаме. Вкупно гласа 85 пратеници. За гласа 83 пратеници, против гласа 2 пратеници, воздржани нема. Констатирам дека собранието го донесе деловникот на собранието на Република Северна Македонија.